Оризовата култура која е пред фаза на класање, летово има идеални услови за вегетација. Сонцето и високите температури не се одразуваат негативно. Напротив, во комбинација со оптимални количини вода од хидросистемот Брегалница, делуваат стимулативно врз развојот на растението. Поволните услови им влеваат оптимизам на производителите дека годинава може да очекуваат и рекордни приноси по единица површина, кои ќе го надминат просекот од 500 килограми по декар за 20-тина проценти. Ние со ориз сееме од 80 до 100 декара. Јас сум од Чифлико, на оризо добро е, до сега имаме вода природна. Зимаме, дават ни по нешто, дават ни грво таја да се плакне тем, дават ни субвенции. И за оризите ни дадоа, се па не знам за старото жито како ќе ни дават. А да предадоме го тамо. Оти ние старите двојца, еден леб, два дена. Сепак многу нешта ќе зависат од тоа во какви временски услови ќе се одвива последната фаза на класање и зреење на оризот. Температурните турбуленции особено не се пожелни во период кога се оформува зрното. Инаку овогодишната реколта во Кочанската котлина се очекува да тежи околу 25.000 тони арпа или 15.000 тони бел ориз. Фактот дека минатогодишните залихи се потрошени им дава право на земјоделците да се надеваат дека откупот ќе се реализира квалитетно и дека цените нема да бележат поголеми падови.